Ставот на Демократската унија за интеграција е целосна, апсолутна, недвосмислена поддршка на Законот за јавното обвинителство, на Законот за Советот на јавни обвинители, на Законот за одбрана, на Законот за АВМУ, на Законот за игрите на среќа, на Законот за ветинг и сите други закони кои што се во процедура, вклучително и консенсуално срочениот текст на закон, на изборниот законик, кој што исто така треба да се донесе со препораките на ОПСЕ и ОДИХР пред да се распушти собранието. ДУИ очекува изборите да се одржат на 12 април и ова собрание да се распушти најкасно до недела со усвоени закони. Затоа апелирам и до другите парламентарни партии да ги изгласаме законите, ако е можно уште денес, за да може што е можно поскоро да се распуштиме и да пристапиме веќе кон организирање на избори, затоа што секое одлагање, секоја несигурност не е лоша ниту за граѓаните, ниту за политичката ситуација, а уште помалку е добра за економската ситуација во земјава. Доколку не се одржат или не се донесат законите, може да се одржат изборите? Изборите беа консенсуално договорени кај претседателот Пендаровски помеѓу сите политички партии и кога ги договаравме изборите, договоривме само датум на одржување на избори, не и датум на распуштање на собранието. Датумот на распуштање на собранието е согласно изборниот законик, согласно регулативата во земјава и најкасно кога би може да се распушти собранието за да се одржат изборите на 12 април е недела 16 февруари. Јас сум убеден дека ова собрание има капацитет да работи деноноќно до 16 февруари и да ги усвои сите тие закони кои што се очекуваат, да донесе одлука исто така околу барањата и на владата во однос на промените во кабинетот.